Ало, добар ден, Благоја. Да? Здраво, Сашка Цветковска е на телефон, новинар од Нова ТВ МК. Се јавуваме во врска со донациите за ВМРО? Се јавуваме во врска со донациите за изборите. Така, така, да. Да, па вашето име е на списокот на ВМРО. Да, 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 да. Добро. Сигурно, како не. Така? Да, да, да. Добро, ќе ни кажете кои беа мотивите да донирате? Да, па, сум овде вака на работно место функционер и така во таа смисла. Како? Не ве сфатив? На работно место сум, да, функционер тука и затоа сакав да Аха. донирам, да. Добро, а како ги уплативте парите? Во банка, во штаб, како тоа изгледа? На сметка, во банка, како во штаб. А, на сметка? Се разбира, да. Добро, кој ден, дали се сеќавате? Е, па, не, одамна беше, имат сигурно два месеца, месец и пол, во почетокот на кампањата. А, добро, тогаш. Да. Фала ви многу, господине Становски. Молим, молим. Пријатно. Ала. Да? Господине, вие сте? Ние сме. Сашка Цветковска е на телефон, новинар од Нова ТВ МК. Едно прашање, ќе може? Може, во врска со? Во врска со списоците за донации на ВМРО-ДПМНЕ и на другиве партии ги објави Државната изборна комисија. Па вашето име е на списокот на донатори на ВМРО. Добро. Па сакавме да ве прашаме дали сте донирале на вистина, кога сте донирале? Не можам да по телефон да разберам кој е. Не, дали сте донирале за партијата за избориве сега? Ма, може кој сака да ми се јави мене и што сака да ме праша, ја не можам да одговарам на никој што не го знам. А, може да се видиме ако сакате. Кога сте слободен? Слободен сум нонстоп. Нонстоп? Може сега? Не, сега не може. Ало? Ало, добар ден, Александар. Да, повелете. Здраво, Сашка Цветковска е на телефон, новинар од Нова ТВ МК. Имате две-три минутки? Повелете. Значи, правиме за... Да, значи ги работиме финансискиве извештаи на партиите, па вашето име е на листата на донатори на ВМРО, на коалицијата. Добро. Па само проверуваме дали сте вие донатор или некој друг е можеби овој човек. Не, јас сум, како не. Вие сте? Да. А, добро. А кои ви беа мотивите да донирате? Дали може да знаеме? Јас сум член на ВМРО-ДПМНЕ, сум кандидат за советник, така да. Добро. А како ги уплативте парите? Молим? Како ги уплативте парите, се сеќавате? Во банка како ги уплатив парите. А кога, господине Стојковски? Пошто тука нема датуми. Па не знам сега пред некое време кога беше. Да се сетам. Добро. Ало. Ало, Валентина? Да? Здраво, Сашка Цветковска на телефон, новинар од Нова ТВ. Имате една минутка? Може, повелете. Па не. Батеријата ми е при крај, може и да се... Еве, ептен кратко. Значи, на списоците ги работиме за донатори на ВМРО пред кампањата, па и вашето име е таму. Па само чисто проверувам дали се работи за вас или можеби некоја друга Валентина. Да, повелете. Ме слушнавте? Многу слабо ве слушам. Значи, ги работиме донаторите на партии и вие се јавувате како донатор на... Ми исклучи.